Драги мои, добро ви вечер и добро ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за вас да станете добитник на нашата седумка. Вечерва изнесува над 80 милиони денари, односно над 1 300 000 евра. Доколку сте се вклучиле во ова наше лото извлекување, останете со нас до самиот крај, се разбира, земете ги своите среќни пенкала за заокружување, а ние ќе го започнеме извлекувањето веднаш откако ќе го добиеме зеленото светло од нашиот претседател на вечерашната комисија. Добро вечер за вас. Добро. Госпоѓа Билјана, дали е сѐ во најдобар ред? Да, сѐ е во најдобар ред, Маријана, и оваа вечер. Комисијата е подготвена да се погрижи за регуларноста и ова вечерашно 28-мо коло. Сѐ е во најдобар ред, може да започнеме. Така, започнуваме веднаш. Подгответе се каде да не следите. Пред да ги извлечеме среќните броеви, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 28-мо коло по ред е 6 861 600 денари. Има одиграно 228 720 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 430 800 денари, а фондот за седумка, како што кажав и на самата најава, над 80 400 000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Заокружете го првиот број, тоа е бројот 10. Првиот лото број е бројот 10. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот 22. Го извлековме бројот 22. На ред е третиот лото број. Заокружете го бројот 5. Го извлековме бројот 5. 10, 22, 5. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Ние сме во исчекување на четвртиот вечерашен број. Следниот број е бројот 26. Заокружете го бројот 26. Веќе имаме со четири погодоци, 159 добивки. Во меѓувреме го извлековме следниот број, тоа е бројот 9. Заокружете го бројот 9. Овој број ни донесе многу четворки, сега за сега 11 петки. Следниот извлечен број е бројот 28. Го извлековме бројот 28. Една шестка. Многу добивки со пет и со четири погодоци. Уште само еден број до крајот на извлекувањето. Играме за над 1 300 000 евра. Чекаме само еден број за седумка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 16. Го извлековме бројот 16. И овој број што ни донесе? Уште неколку шестки. Вкупно имаме седум шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика. Ова се среќните броеви: 10, 22, 5, 26, 9, 28 и бројот 16. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 5, 9, 10, 16, 22, 26 и бројот 28. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва седум шестки со вредност од 102 857 денари. Со пет погодоци имаме 198 добивки со вредност од 2424 денари и со четири погодоци имаме 3436 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 81 200 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Пред да продолжиме со втората игра Џокер, малку ќе ве прошетаме низ Струмица, да ги слушнеме Струмичани што велат тие за игрите на среќа, колку играат игри на среќа и што ќе направат доколку станат добитник на нашата фамозна седумка. Не одамна Државна лотарија со мега концерт го прослави својот 15-ти роден ден. Токму оваа година ја бележи и рекордната премија во играта Лото од почетокот на приредувањето игри на среќа. Фондот за седмица во моментот изнесува над 50 милиони денари. Да ги прашаме граѓаните на Струмица што би направиле со оваа сума. Видовме дека ги уплативте вашите среќни бројки. Дали знаете колку изнесува фондот за седмица на лотарија? Над 52 илјади. 52 милиона денари. Само едно нешто играм, го почнах тоа коло, ќе играм до крај, додека не падне. Е, сега моментално не знам. Нек ни беше 500 и нешто колку. А сега не знам. И вика им поделям на децата, на синовите. За подобар живот. Имат и двојцата станови, јас имам куќа. И за подобро да живее. И на некој, ако треба, посиромах човек, да му помогне. Ги уплативте вашите среќни бројки. Дали знаете колку изнесува фондот на седмица на лотарија? Над 50 милиони, мислам дека. Што би направиле со тие пари, доколку ги добиете? За децата би купила по еден стан, по една кола, имат положено коли, немат и така. Е, здраво да ги добиеме, лесно е. Лесно е, тие се желби многу големи. Да умрат желбите. Нек се добиет, после ќе видиме што ќе биде. Има деца, внучина, внучина. Се тоа и за нас ќе треба нешто. Тоа е. Јави се, те молам, писменце. Па немаше тогаш Фејсбук, да, оставаа телефони на брисачи. Телефони на брисачи? Да, писма пишуваа, па ги доставуваа до Утре вечер ве очекува најновото издание од шоуто Седмо небо на Државна лотарија. Следете го вториот дел од разговорот со нашите гости Александар Митевски, Драган Спасов Дац и Билјана Ѓошева. De mi tierra bella, de mi tierra santa. Бидете со нас во 21 часот на Канал 5 телевизија. Седмо небо. Така е, не го пропуштајте утрешното издание на Седмо небо. Продолжува разговорот со Драган Спасов Дац и Александар Митевски, а ќе ни се придружи прекрасната Билјана Ѓошева. Многу причини за да бидете утре вечер во 21 часот токму на оваа фреквенција, Канал 5 телевизија, и да уживате во новата емисија на Државна лотарија Седмо небо. Е, сега, драги мои, пополека стигнавме и до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, тогаш бидете внимателни. Знаете дека како што се зголемува нашата премија, односно нашата седумка, така се зголемува и премијата на Џокерот. Па ете, ако решите да си ги уплатите своите седум среќни броеви, не заборавајте да се вклучите и во нашата втора игра Џокер. Одиме со краток џингл, а потоа започнува извлекувањето. Да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 28 коло е 790.860 денари. Има фондот на добивки е 395.430 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2.460.000 денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ова се извлечените броеви. Првиот број на Џокерот е бројот 8. Вториот број е бројот 8. Третиот број е бројот 1. Четвртиот број е бројот 9. Претпоследниот број е бројот 7. И последниот број е бројот 2. 881972. 881972. И за кратко можеме да го погледнеме и неофицијалниот извештај од ова наше џокер извлекување, а што ни донесоа броевите дознаваме токму сега. Со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 13.043 денари. Со три погодоци имаме 45 добивки со вредност од 1159 денари. Со два погодока имаме 492 добивки со вредност од 106 денари и со еден погодок имаме 4486 добивки со утешна вредност од 30 денари. Во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 2 500 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Верувајте во среќата, предизвикајте ја среќата, уплатете ги своите седум среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија или онлајн преку нашата веб страна loto.mk. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Довидување.